Пред конзумацијата на оваа емисија, консултирајте се со вашиот партиски лекар. Не се забележани контраиндикации кај луѓе што не се членови на политичко јато. Најубавите приказки ги раскажува тишината. Добро вечер. Братуче, слушај што е добар говор. Корупцијата е корозија на секо општество, закана за едината и за квалитетот на живот на сите граѓани. Кратко, јасно, едноставно. Сериозна закана. А види го баш, сакова како му стои па црвена кравата, бе, лепотан. Прекрасно. Почитувани граѓани. Против корупција зборе. Против корупција? Да. Бе види, братиче, ние сме такво општество, на почеток сите се против корупција, а на крај лапат кај ќе стигнат. Така беше до сега, но мислам дека од сега така нема да биде. Че море да бидеш оптимист. Овој пат нема да се зезнеме, ќе видиш. Океј, така беше Груевски на почеток, ама... Ама постаполите за тој Груевски? Само мрчиш ме нешто, само ситничариш. Времето на Груевски помена. Слушай се. Слушай. Затоа мораме да действуваме одлучно и со нула толеранција. Нула. Нула толеранција. Ја охрабрувам и вас активно да се вклучите во оваа заедничка борба преку пријавување на корупцијата и без страв од последици. Браво. Слова, браво. Да браво. Дека никој цар. Нема да цар, биде цар. Слушна, нула толеранција и ние да пријавуваме корупција. А што сакаш пубаво? Може едно прашање, братуче? Бујрум. Го гледаш, го имаш гледано цело видео? Цело го имам. Кажува број. Каков број? Па кај да пријавиме? На кој број? На кој телефон? Ама зашто ситничариш? Мислам, зашто бараш влакно во јајцето? Прекрасен говор, може да пријавуваме. Ча телефон. Кој телефон? Кој да добро бе, братуче, кај да пријам? Е, утре, кај да пријам? Када? Ама ме нервираш, бе? Ме нервираш, ај со здраве. Реформата е во тек и се интензивира. Не ситничарам ја сега. Не, стварно е. Е, кажи кај да пријам, на кој број? Да пријам у влада ли, у полиција да пријам, кај мајка ми да пријам, на некој мејл да пријам, да кажеше, на Фейсбук. И са ситничарам. Не ситничарам, јас сум практичар. Нека ни е честит Меѓународниот ден за борба против корупција. Кај си ме комши, бе? Комши, кај си, шо, Добар, бе? Шо има старовно? За жена ми да ја почарпам една јакна за нова година, знаеш како. Ти шо преш, шо има? Браво, а бе, ти остај, ја шо прам. Глеј, ти шо преш, бе? Авал, вера, честито нека ти е. Браво. За шо честито, бе? Е, шо мрзам вака, кога некој се прави на 3-3,5. Знаеш ти за што? Него части една шопска, удри по една ракија да мавнеме, не е мала работа тоа, човек, браво, браво. Добро бе, комши, не е проблем, ја частам, ама ја поима немам за што да частам, сварно не знам. Поима немам за што да частам. Не бе, комши. Сварно не си фер вака што збориш. О, комши. Браво, комши, ајде честито нека ти е. За шо бе, комши, ги и он честито и ти честито. Е, ај се, а не се прави на 3,5, цело Скопје знае, он не знае. Да, бе, ја не знам, сварно не знам. Совет за реформи на правосудниот систем. Океј, слушнав овој КЛДЖФ, како се ика дал оставка, таму не идал работата баш како што треба. Е, и? И шо и? Е, па на телевизија? Слушаше? Не сум слушал ништо. Кажи му, комши. Абе, кажа на телевизија дека си станал член на Советот за реформи на правосудниот систем на Република Македонија, пази. Да, и честито нека ти. Мене никој не ми јавил. На телефон не ти се јавил? Не бе, уопшто. А бе, што збориш? Не бе. Лажиш. Жими се најмило, никој не ми јавил. А ја не ќум да бидам бе член на тој совет. Таму не се знае ни кој пие, ни кој плаќа, ни и деловник нема, и тоа реформите се наопаку одат. Комши, нема сакам неќе. Има да сакаш бре, а ако некаш си против Македонија и против премиерот... Така е. Извинете. Ало? Да. Еве со комшиите тука си правиме муавет. Што? Е, како не? Абе, ај зезаш, не.
Ай, како е, не? Кажа ли на телевизија? За мене? Ту никој не ми се јави. Не, бе, ни ме прашали ни ништо. Добра, фала ти, маца, фала ти. Ајде че. Шо, бе, комши? Шо? Бе, жена ми се јави сега на телевизија, кажа ли? Ја ќе сум бил новиот министер за здравство. Честито! Абе, фала, бе! Честито, па треба да частиш и ти! Абе, ке частам, не е проблем, ама затечен сум. Никој ништо не ми кажал мене. Плюс, ја не сум по таа медицина, јас сум ајван доктор, ветеринар. Добре, бе, а, живот не а луѓе, исто ти се фаќа медицина, си е медицина. Тачно. Уф, се потресав, мајко. Абе, комши, абе, ти си бил Олијанс, а? Па да, да, таму сум комши, ке ми се јави села, и вика, бе, немаме ни еден ветеринар, ако сакаш дојди, немаме ли сега граѓанско обшество, но викам, зашо, не бе, ке дојдам. Ама ова не го очекував. Се возбуди, а? Се возбуди. За комши, шо вика, да прифатам или не? Да прифатиш, комши. Бе, два месеци без министер за здравство сме. Така. Надолу не оди све. Прифати. Па, која мојаш оној Тодоров како правник, па ќе може ви ја како Ајван доктор, така ли е, бе, комши? Абе, не да е така, бе. А кај нас баш ка Ајван еден куп има ти... Така. Супер, ке да полека, бе, ајде! Супер, еј! Комши, вечера кај мене на гости. Пред два дена порадив една бишка, имам дома едно прасенце, ти донеси винце за ова со реформиве својата. Ма, нема проблем. И ке направиме гезме. Идам да купам од дело, пошто немам ни едно, мислам, ја ветеринари од дело. Иди побрзо, ајде, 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 ајде. И шо е, бе, само ја останав без функција, еј. Не се кире, комшика, ич не се кире. Глед, ти само вести и до вечер може да станеш, може, амбасадорка у Пекинг. Абе, како в Пекинг, јас, например, сакам амбасадорка у Париз и да се шетам по Шанзелезе. Разбираш, да си гледам сликици у Лувр, после да го прошетам Версачето по Версај и после дама из Париза, цак, цак. И, кумшике, не се секирај, ти само гледај вести. Може ке биде? Е, како нема да биде, само гледај вести. Чулте, Господ. Хајде, кумшика, ти идеш натака. Ајде! Добар ден. Добар ден. Ке може еден оглас да напишете во весник? Ке може, бе, дечко, ајде кажете. Вака ке пишете. Ајде. Јас, Јовче Близнаковски, добро, се откажувам од Александар Македонски и не го признавам за мој предок. Е така. Ти, бе, нормален си? Нормален сум, зашто? Само кажи ми колку кошта ова и која ќе излезе во весник. Абе, ке искочи оно задутре огласот? Кошта 1000 денари се одма да ми дадеш, ама текстот е проблем. Шо е со текстот? Како си е, тако си е, таман си е. Еви, лјадарка, јај се здрави. Леле, будала народ, шо нема да видиш, бе, леле. Ајде! Здраво! Здраво. Овде е за огласи, така? Тука е, да, повели. Ке напишете еден оглас? Ке напишам, кажете. Јас, Ѓорги Тасев. Добро. Се откажувам од Филип и Александар Македонски, зошто они биле грци, а јас, Ѓорги, сум словен, дојден од позади Карпатите. Тачка толку. Колку кошто гласов? Дечко, да не е некоја зајбанција, бе? Не, госпожа, не е зајбанција, значи колку кошта оглас? 1000 денари. Повелете, за мои пари, што сакам ке си пишувам. Тачно. Која ќе излезе? Залутре, не, утре, залутре. Много мерси. Пријатно. Добар ден, овде е за огласи, така? Да, тука е повелен. Ајде, ќе ве молам, пишете. Поштовање, пишувам. Јас. Добро. Петар Кузмановски. Добро. И мојот другар Менду Красничи. Добро. Се откажуваме од Александар Македонски. Точка. Добро. Мендух е дојден од Илирија, а јас сум дојден од кај Карпатите и немам никаква врска со горе споменатиот Билмес, Бог да му душу прости. Точка. Билмес, кој
не оддалечува од евроинтегративните процеси. Точка. Пред неколку години јас мислев дека сум антички македонец, ама тоа беше под влијание на тогашната власт. Сега сум освестен ново македонец или вардарски македонец и ветувам дека повеќе нема да пијам ракија антика, туку ќе пијам само узо, жими матер своју крај тачка. Ова шо е, бе? Јас да не сонувам, бе? Не бе, сестра, ти не го чув овој Ципра шо рече? Не. Демек ние да сите да се откажем од Александар Македонски, за да можат они зоки да се договорат околу новото име. И ние, за да им направиме кеф на душата, еве, доаѓаме се откажуваме. Колку кошта? Не. Е, повели сестра, и слушај, да си викнеш помош, пошто ще 2 милиона те чекаат надвор за да се откажат шо јавно. Шо збориш, тварно? Жими се. Ајде, пријатно. Словенска рибетина зад Карпатите, поздрав! Поздрав, дечко, поздрав, ова е сомбе. Ја, вози. Олега, бе, братче, не отепаш, бе. Де, бе, кај ќе тоа? Е, мајку, стара, шо ти е живот, бе, брат? Е. Шо, бе, брат, шо е живот? Е, па, дена шо сме? 16 декември сме? По 16. Е, тачно, пред тачно година дена ја и ти славевме, ти текна. Шо славевме? Како шо славевме? Па славевме? Победа славевме, бе, 11 декември избори, да. Тепавме, 51 Стварно, пратеник. Така беше. А на овој ден, тачно на овој ден, почнаве преговори со ДУИ за влада. Стварно, бе, мај. Е, а видели шо ни се деси за година дена, бе? Шо? За само година дена, шо ни се деси, бе? Како шо? Овој не зезна, али си направи влада со Полека, бе? Си направи влада со Заев, така? Така беше. Изгубивме локално, локални избори катастрофално. Изгубивме. А од цел свет крст му тури нова наша ВМРО. Текно е. Ми текно. Абе, народ не не сака, бе, више. Не, абе, скапани за никаде сме, бе. Мајде. И сега и името ќе го смениме. Шо? Не збори, више, молим те, не збори, ми се лоши. Шо да не зборам, а таман си рекоме, уште еден мандат ќе се направим, а сега и надвор од собранија сме. Ај, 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 брат, ја не знам више шо нас не чека у живот. Кој знае шо не чека нас ВМРО-овците у живот? Дали си ти свесен за тоа шо нас не чека во живот? Полека ќе не утепаш, ало, исправи, мене, уште ми се живе? Ова, мафта бе нешто? Да, бе, не, шо... Добар ден, како Добар сте? Добар ден, како сум? Шантраш лево-десно, како сум? Малку, да, малку шантра. Малку шантраш, 2 кила ракија имаш испиен. Е, па така се погоди денот, госпожа, шо да правам се? 200 евра. 200 евра? 200 евра, да. Чекате, видам. Аааа, 200 евра. Добра, еј, мацо. Качи се позаде, ќе се унадуеме за 200 евра. И 300 побареше ги ти даевме. Ти даваш 100, ја давам 100. Ма и 300. Мачанце, ово, види какво е. Влези позади, влези. Влези. Ајде, ајде. Ајде, ви излагај. Ајде. Ти, брат, рече, кој знаеш шо не чека? Реку. И ова не чека. Уапсени сте. Срцка да ти кажам право, многу ми е жал за оној хој ти. Зашо ти е жал за него, бе? Па не слушна? Што? Па нема да доаѓа во Македонија да биде амбасадор. Па што ти гајде тебе за американец? На него и таму убаво ќе му биде, бе срцу. Шо ќе му биде убаво, бе срцу? Шо? Усте и департен досадно е овдека ќе доеше, па ќе се упознаеше со Заев. Па ќе разменеше искуства, например со Талат Џафери околу војни како се прават ова, она. Со Шекеринска ќе си праве муавет за НАТО. НАТО, ти текнува? НАТО. Со Ѓорге, па кој ќе се упознаеш, у несвес ќе паднеш. Мислам, он губи. Ама што му правам? Тачно. Абе, он губи, ама види надвор таа маглава, ме угуши. Ме угуши, лом ме напреј. Сега магла, а?
Па што? Е, која беа моите од ВМРО, не беше магла, беше елементарна непогода. Сега дојда овие твоите, магла било ти угушила. Туф. Што не преземате нешто? Абе, зашо така збориш, бе? Луѓе во седен месец на власт, бе. Тоа не е реалити шоу, па одма да го средат. Да, сега ќе видиш, Шилегов ќе направи... Абе, како не? Абе... Абе, ќе направи, добро бе знам. Ама зашто ме провоцираш, бе, така? Зашто се караме сега за глупости? Па така, така е, ама, така е. Така е, така е. Види, не одат работи во држава, ама се шо ќе преш? Ти гледаш, Дик. Да, која беа ВМРО, одеше ама, сега. Ама чека сега ти набројам. Дик го има ли? Го нема. Го нема. Опозиција има ли во парламент? Нема. Нема. Министр за здравство има ли? Нема. Нема. Електрична струја поевтина ќе има ли? Уште за две години? Ке нема, така ли? Така до година ќе укинат. Така да, добро. Па све нема. Све нема. Ама има едно изненадување за тебе. Леле, што? Највише сакам тоа, што? Е, па колку време ја и ти сме врска? 10 години, така? Ја, ти и жена ти, љубовен триаголник, 10 години. Па сега остави ти геометрија. Дали не е убаво? Много убаво, не е убаво. Така ли е? Ама да ти кажам, искрено мене ми досаде од тоа нонстоп пидање по станови на мои пријатели, од онадење по кола, по хотели, па и скапо да ти кажам право. И знаеш што направив? Што бе, Срцка? Ти купив стан. Леле! Стан ќе ти купи. Е, младе, младе. Гледаш и колко да са? Највише у свет да са. 60 квадратчини. И сега предлагам да идеме да го видиш. Пази, не е стан. Куќа е. Тоа заборав да ти кажам. Со дворче имаш едно. 100-200 квадрати дворче. Леле, значи ќе можам и кученце да си купам, да го шетам. Кученце не мораш, гледаш дека ги трујат у Скопје кученја, така? Добро да, купи да. Купи си една маченце, сијамче, ти си го галиш, ти си зезаш ово. А каде е куќата? Много ово место, насел во Лисиче. У Лисиче? Во Лисиче. У најзагадениот дел од градот си ми купил куќа. Епа сега душа толку има в пари да му се снега. У најзагадениот дел и се колнеш дека ме сакаш. Па те сакам, живи свете сам. Па ти си убиец, бе. Јас убиец. Па ти си убиец, ти си ми купил куќа у најзагадениот дел од градот. Што ќе ми е тоа? Што ќе ми е? Ти, ако ме сакаш, ќе ми купиш куќа на водно, убиец и на убиецот. А не вака. Срам те било. Срам те било. Сите можни чуди са во светот, на бајките живеа. Корупцијата е закана за воспоставување на владење на правото. А ние презедовме обврска дека во Македонија ќе владее правото. И зашто се урадили? Шта гајта? Дигли цену мита и корупције. Нека ни е честит меѓународниот ден за борба против корупцијата. За многу години, песна! Само чија песна? Вашата? Или нашата? Ей, море, куме платен, во небрано ти си патен. Ей, море, куме бре, ќе се то ти изгоре. То, куме! Сега уште една наша. Основа Ина, Ина ми, Ина ли белограѓани. Охрид за нова година ќе биде полн со гости. Хотелите до Шезирото се речиси распродадени. Гостите кои доаѓаат во хотелите се задоволни со понудата што се случува во самиот хотел. Ма какви Хаваи, бе? Ма какви Вајкики? Чао, Хаваи! Чао, идам у Охрид да си платам 1 евро на рампичката за влез. Море каков Охрид, дој си в Скопје? Којти ја во интервју за телевизијата N1 ги демантираше шпекулациите дека ќе биде нов амбасадор на Соединетите Американски држави во Македонија, или како што истакна. Па зашто одбијате? Че, зашто? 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 Да. Је во земју која е Албанија Запад. Беседа за крајот. Би сакал да зборувам денеска за Никола Груевски, ама не како личност, туку како збир на концепт
збирна етички и морален кодекс. Да не е многу, да? Да не се претерано и наштото. Никола Груевски како концепт и како начин на однесување ќе биде присутен, надграден и проширен во секој член на ВМРО-ДПМНЕ. Ти како процент збориш таму или како бројка? Растајемо се ми, веруј није ми лако, шта сад могу ја ту, кад твои желе тако. Има ли човек без мана? Нема. Човек без мана каде? Нема. Секој има мана. Не. Мора да има мана нешто. Некоја е поголема, некоја е помала, некоја е осетлива, некоја не е. Без мана нема. Некој лаже, некој краде. Јас сум од Паланко. Е, кажи ми, ти прашај, убожам ја ти. Ајде. Има ли човек без мана? Сваки си има мано, само има две-три мане некоја, некој по едно. Секој човек има своја мана. Тоа прашање го расчистивме. Човек без мана или мани едноставно нема. Што е вашата мана? Спиењето. Пиењето. Ете, тоа е мана. Меѓу спиење и пиење само едно се е разликата. Да. Прво пиеш, после спиеш. Така. Многу спиете? Па, отприлика 10 сати. Па, вие како бебенце? Точно. Па, баш убаво е тоа. Зашто не е убаво? Ше само цицка фали. Многу се коцкам. Стварно? Многу пожени. Опа. Јас сам дечко 70 години, немам никакву грешку направена. Ти колку мани имаш? Ја немам ништо, не доа ме мирнога, па ме сва користи у работу. У работовик. Нема човек без мана. Освен до вас, господиновше. Тој е без мана. Овој? А при овој многу жени лаже. Овој. А без мана си бил паланчанец, а? Лажи, еј! Жените го лажат, сака да ми ти кажа овој, не е лош човек, ама жените го лажат многу. Што би сменила кај вас, Ера? Точноста, некој знам да не бидам точен на време и така натаму. Доцните? Да, така, тоа ми е малце еден вид мана. Пијам, пушам, и некогаш лажам. Па некога ши крадам. Аман? Добре. Ја сам себе никој пат не може да си направам мана. Секоја си викам за мене да е убо и не убо. Никој пат. Так. Вие сте добриот? Па јас така си ги замислувам. Ако јас сам си ставам мана, понатаму другиот бетер. А сега дами со совршени мани. Што е вашата мана? Мојата мана, премногу што сум искрена. Па им верувам многу на луѓето, а не треба да се верува. И тоа е мана. Што сум многу добра мана ми е тоа. Од утре лоша да бидеш. Од утре лоша ќе биде, дете, зашто многу маки имам видено. Господјава си го отвори срцето. Дали е точно дека жените имаат повеќе мани од мажи? Точно. Значи вие сте полош, ја? Да. Жена, чувај во... Белја у куќа. Вие имате мани? Само ке криеме ние. Не ги кажуваме како него. Варем две, три. Ај една маничка ваша шо е? Па секогаш сакаме да го зафркнеме мажот. Убаво е кога човек ќе влезе во најдлабоката пештера на собствената душа и ќе препознае мани како лажење, себичност, алчност, себелюбие, завист, озборување, желба да се џапне нешто туѓо, страсти како пијанство, коцкање, љубовни измами. Туку, да не продавам морал, бидејќи јас сум преполн со мани. Тука, збогум ќе ви кажам, и во пештерата ќе се симнам, барем малку да го подзачистам наталожениот бигор, што опасно почнува да пече. Дали некогаш сте помислиле за тоа колку ни се важни рацете? Со нив потпишуваме документи, играме оро, плетеме чорапи, со нив се ракуваме, галиме, ама и шамари удираме. Рацете ни служат да каснеме залче и да наздравиме со вино. Понекогаш да стопираме за да фатиме штрафта во непознат правец. Со прстот на чело во осама да се замислиме до кај сме
и што правиме. Со рацет играме кошарка, праќаме бакнеш, со нив подаруваме, ама и крадеме, даваме, но и земаме, на нив креми ставаме. Вените на рацете не издаваат дека сме подостареле, а на дланките има линија на животот која од ден на ден се повеќе се продлабочува како резба од душата. Со рацете и гласаме. Со рацете бебето го гали цицето на мама. Со раката мафтаме за збогум. Го покажуваме средниот прст кога некој ќе не изнервира. Кршиме прсти кога сме несигурни и несреќни. Со рацете се молиме за Бог мир да ни даде. Рацете ги миеме, за да не ни бидат валкани, гнасни, црни и избербатени. Рацете, на еден начин, се огледало на нашите срца. Со нив правиме добри дела или сме гадови. Со нив воздигаме човек или му кршиме ребра. Со рацете даваме живот кога го вадиме бебето од утробата и убиваме кога ќе ни се помрачи умот. Со рацете копаме земја за да посадиме дрвце, ама и закопуваме човек кога за тоа ќе дојде време. Рацет, толку безначајно ги чувствуваме, а ни се верни другари од почеток до крај. Во моментот на збогување од оваа планета, тие последни паѓаат, како завесата во театар што паѓа, кога означува крај на една неповторлива драма. На 17. декември го славиме споменот за светата великомаченичка Варвара. Нејзиниот татко бил богат човек во градот Илиопол и тој ја затворил Варвара во висока кула, ја обкружил со секакви удобности и дал слугинки да ја служат, поставил идоли за поклонување, изградил бања со два прозорци. Гледајки ги низ прозорците земјата и звезденото небо, Варвара, преку божествената благодат, тајно, но со сето срце, го познала единствениот вистински Бог и Создател. Еднаш, кога нејзиниот татко отпатувал од градот, таа излегла од кулата и се сретнала со некои христијанки кои што ја кажале вистината на Христовата вера. Срцето на Варвара пламнало со љубов кон Господ Христос. Кога дознал татко и Диоскор, најпрво сурово ја тепал, а потоа ја предал на мачење на началникот Мартијан. Варвара била во рани и крв, но тоа како да не било доволно, па и ги пресекле градите. На крај, татко ѝ ја заклал. Истиот ден, удрил гром во куќата на Диоскор и ги убил него и мачителот Мартијан. На 19. декември го славиме споменот за Свети Николај Чудотворец, архиепископ Мирликиски. Бил син единец на богатите и угледни родители Теофан и Нона, жители на градот Патара во Ликија. Бидејќи бил даруван од Бога, тие му го посветиле на Бога. Знаењето за духовниот живот светиот Николај го стекнал преку својот чичко, кој бил градски епископ, пошто се замонашил во манастир. По смртта на родителите, Николај го раздал наследениот имот на сиромасите и ништо не задржал за себе. Како свештеник во Патара, многу се прочул со делата на својата милостиња, иако се што правел, правел тајно, за да го исполни зборот Господов, да не знае твојата лева што прави твојата десна рака. По известно време, според чудесната Божја промисла, бил избран за епископ на градот Мир во Ликија. Милостив, мудар, неустрашлив, бескомпромисен кога станувало збор за Христовото учење, светиот Николај му бил вистински пастир на своето стадо. За време на гонењата на христијаните под Диоклецијан и Максимијан го затвориле, но тој и во затворот ги поучувал луѓето на законот Божије. На сите им носел утеха, мир и добра волја. Спасувал од смрт, дарувал живот
и сето тоа во слава на Бога Исуса Христа. Се упокоил на 19. декември 343. година. За многу години. Јоце Блажевски, по третманите во Москва ја победува церебралната парализа и веќе почнува да оди со одалка. Јануарскиот третман во Москва ќе му овозможи на Јоце уште полесно движење, а за таа цел необходно е да се соберат 6.000 евра. Доколку сте во можност, донирајте 100 денари на телефоните 070-143-109, 077-143-466 и 075-143-466. Ви благодариме на подадената рака. Понекогаш толку им верувам на луѓето, што ми доаѓа сам на себе да си врзам шамар. Пријатно. Thank you.